Бушеви глави или лахмати голови? Личен банкот е тој кој што на квизови и на други работи треба да им даде парите ако победат. Личен банкар е некој што ќе победи на квиз, на пример, нешто така, тој треба да му даде пари. Човек што секоја сабајле ни се јавува да праша колку од платата имаме на сметката. Тој човек што платил во банката и секоја сабајле се јавува дали да плати сметки. Личен банкар е тој што ни кажува кога да платиме, дали треба, дали имаме пари на сметка, дали треба да ставиме пари на сметка и така. Тоа е некој банкар што работи само за нас. Тоа е некој убав банкар што ни дава нас пари и работи само за нашите пари. Личен банкар е банкар што знае све за нашите пари и само тој знае колкава ни е платата. Некој што може да плаќа вместо мене и некој што се грижи за мојата плата. Кога некој се грижи за нашите пари и кога ја следи целата состојба на нашата жива сметка. И кога ја следи целата состојба на нашата жива сметка. Личен банкар е банкар што знае колку пари треба да ни дадат, колку ние треба да дадеме. Тој ни го знае пинот на картичката за во банката. Или ако победат во квизот или во нешто друго. Личен банкар е тој што секој сабајле ти се јавува и те прашува колку пари имаш на сметка. И дали треба нешто да уплати наместо тебе. Бушеви глави! Тој што не прашува дали може да плати место нас сметки, ние да не платиме, он да плати. И тој што се јавува на телефон да не потсети кредитот да го платиме. И тој ни се јавува кога сме добиле плата, дали сме во минус или не. Тој не мора да е личен, може да е грд, ама тој знае се за нашите пари. И тој секогаш ќе ми става пари на сметка. За ја да бидам богат. За ја да бидам богат. Бидејќи ако немаме пари, како ќе оживееме? И постојано ни кажува колкава ни е состојбата на сметката. На пример, ако јас не земам плата, он ќе ми става пари на сметката. Тој знае кога сме добиле плата и не советува како да ги вложиме нашите пари. Тој знае колку пари земаме во банката. И тој не потсетува кога имаме рата за плаќање. Јас не познавам личен банкар. Сум чула дека личниот банкар знае се за твојата сметка. Тој знае дали имаш или немаш. Исто така, он мора да знае кога има некој финансиски проблем. Тој мисли за нашите пари и не потсетува дека нешто не сме платиле на време. Знае дали должиме или дали не должат. Знае колку пари имаш и дали си должен. И никогаш да не плаќаме нешто. За да ни помогне да го решиме, да не си остане проблемот и после да биде све лошо. Личен банкар е доста добра работа, бидејќи јас имам мој личен банкар, иако немаме многу пари за да ни е потребен, но верувајте, во одреден момент кога не сте во можност да отидете во банка, кога не сте во можност вие да ги завршите тие работи, итекако е битен. Мислам дека ќе дојде трендот да сите тука во нашава држава, во ова поднебие имаат свој личен банкар, каде што ќе се грижи за, ајде да кажам, нивната безбедност, не безбедност, него за све околу финансиите кои што се потребни, сите трансакции да се обават полесно. Бушеви глави! порака до децата, бидејќи јас сум татко на две дечиња, и така ги сакам дечињата, мислам дека светот останува во нивни раце, да бидат грижливи, паметни, да се почитуваат меѓу себе, да имаат едно убаво детство, да едноставно бидат безгрижни во оној период додека се деца и да научат да ги вреднуваат, вредноста на животот да ја вреднуваат. Не знам како да кажам, но сепак да израснат во созреани и позитивни луѓе кога ќе пораснат или во иднина. Бушави глави.